Македонскиот кларинет виртуоз Исмаил Лумановски по долгата турнеја ни светот започна со настапите во својата земја. Битолската публика и сите посетители во градот имаа можност да го слушнат на концертот на етногрупата Љубојна, кој се одржа во саботата на античкиот локалитет Хераклеја, а на кој Лумановски настапи како специјален гостин. Тој пред битолската публика ќе настапи повторно в петок, овој пат како гостин на светски познатиот пианист Дуке Бојаджиев. Освен настапите во својата земја, Исмаил Ломановски настапува и како солист, но исто така и со многу бендови во Америка и во светот. На 7 октомври со Македонската филхармонија ќе настапи во Њујорк, а во моментов работи на два големи проекти. Едниот е, се вика Њујорк Gypsy All-Stars, кој што е джез, фанк, мешано со фолклорна музика. Е многу слично на она што го работиме сега со Љубојна, али е малце по-електронска. И имам едно трио кое што се вика The Secret Trio и е конструирано од канун, ут и кларинет. И со тоа го снимавме веќе второто CD во Турција. Имавме спонзор, ни беше Калан, продукцијата во Турција. Ни го спонзорира целото CD, тоа го направивме и гостини се Сезен Аксу, која е една од најголемите поп звезди во Турција, и Еркан Оур, кој е еден од најпознатите гитаристи во цел свет за специфичната музика за која што ја свири. Така да, многу интересно CD и концептот е така интересен, камерен е на некој начин, само три инструменти свират, нема перкусии. Затоа е многу посебен проект за мене и тој оди супер моментално и нормално работам, соработувам со многу други различни бендови во Америка, во низ цел свет. Работам како солист. Ќе настапувам со Македонската филхармонија во Њујорк на 7 октомври, мислам дека беше, да, во Линкон Центар. Свирам со Дуке Бојаджиев, со кој што ќе имаме концерти во следна недела, исто така тука во Македонија. И така, во различни видови на музики. Јас сум класично едуциран, така да свирам и класична музика. Имам премиери за композитори кои што свирам концерти, така работи. Битолчанецот Исмаил Лумановски започнува да свири на кларинет уште од својата 9-годишна возраст. Тој со незавршено средно музичко училиште во Битола е посочен како мощно талентиран и перспективен. Како таков, со меѓународна стипендија заминува во Мичиген САД, каде што не само што го завршува средното образование, туку како еден од подобрите ученици е испратен на школување на познатиот Джулиард Универзитет во Менхетен, Њујорк. Во моментов живее и работи во САД, но вели дека барем 2 до 3 пати годишно доаѓа да ја посети својата родна земја Македонија. Доаѓам сега последно време, доаѓам и многу почесто отколку што доаѓа предходно бев на студии, значи магистрирав неодавна, 3-4 години. И сега почнав да работам по професионално, можам да патувам по слободно дека нема школа повеќе. И доаѓам 2-3 пати годишно, сигурно доаѓам во Македонија. Во Турција повеќе доаѓам колку во Македонија, али кога ќе доаѓам во Турција понекогаш доаѓам во Македонија се посетам. Исмаил Лумановски дејствува како солист, но и како камерен музичар, изведувајќи различни дела од класичниот репертуар. Како што ќе запише критиката, талентираниот македонски кларинетист со турско потекло Исмаил Лумановски го карактеризираат музичката страст и динамичната виртуозност. Во 2002 година дебитира во САД, изведувајќи го концертот за кларинет и оркестар на Вебер во Интерлохен, Мичиген. Настапите на Лумановски низ САД, Европа, Средниот Исток и Кина се високо оценети од публиката и критиката. Њујоршката премиера на концертот за кларинет од Елиот Картер му е доверена токму на Лумановски. Во оваа изведба тој соработува со новиот ансамбл на Джулиард и со оркестарот на Луцен Фестивалската академија, под раководство на големиот композитор и диригент Пиер Булес. За оваа изведба Њујорк Таймс ке напише: «Солистот, брилијантниот, бесстрашен млад кларинетист Исмаил Лумановски се соедини со различните инструментални групи на големиот ансамбл. Лумановски е добитник на голем број значајни награди».